проект што започнаа милата година во декември се соравме во Тиват, во Црна Гора. Инако е целиот женски оркестар. Освен ние неколку ментори, јас, Васил Хаджиманов и Антуан Симони од Франција. Четвртиот ментор е Јасна Јовичевич, која што е овде во оркестарот свири саксофони и она е носител на целиот проект. Че универзитетот е еден од вклучените, како се ката, организатори на овој проект. И сега повтор пат се сретнуеме и со овие серија настапи и оваа музика нова што ја спремаме. Авторска ќе заврши овој проект сега за сега, како што беше замислен и се надевам да ќе продолжиме понатака. Да, филмче се снима од студентите на Академијата, Филмската академија од Университетот Гоце Делчев. Денојме вежбаме, па првиот настан ќе биде во на 6-ти овој месец во Битола, во Порто Джез, на фестивал на светската музика. И одма утре дента на 7-ми овде во Штип, во иста сала, мултимедијалниот центар. Потоа заминуваме на Новосадскиот джез фестивал и последниот концерт ќе биде во Белград. Што она што подготвувате моментално сега? Па уште ги и за мене изненадување, пошто спремиле некои нови композиции и па сега гледаме што ќе оди, што нема да оди, што треба да се смени, што како треба да се отвори. Има многу малку време за разлика од минатата година во декември, што бевме речиси две недели со припреми, а сега имаме само 4 дена. Така, колку представнички од Македонија има и од кои земји има пред себе оркестар? Да, од Македонија има 5. Ритам секцијата е комплет од Македонија. Некои се студентки се уште на академијата на джез одделот, некои се дипломирани, некои се бивши студентки што била на кратко, ама погледно се овде искочени од оваа академија. Потегаме од Србија, од различни краишта, онда имаме од Црна Гора и од Франција. Па малку се обидуваме, пробавме на англиски, па не иде, па малку на македонски, малку на англиски, малку на српски, малку на француски, ама се разбираме. Задоволни сте од она што, како звуча, што ги слушате? Да, одлично, секогаш треба да се работи. Ја денеска пропад работам со нив и уште малку ми е мишмаш главата, бидејќи сме оди од Собајде. Ама целта ни е да 6-ти ОК, ама 7-ми секоја што уште е најважната свирка. Ветувате спектакл секако? Не, не ветувам ништо. Благодарам. Но се надевам дека ќе дојдат ми, дека ова е од една серија концерти што ја започнаме минати од семестар. Но прашање може? Што се однесува до влезот на концертот? Дали ќе биде бесплатен или ќе има одредена сума? Ора се костирам. Чека биде бесплатен, да? Бесплатен? Добро. Ова информација за гледачите, да знаат и да можат да дојдат во поголем број. Во колку часот рекавме? 20:30. Во 20:30 бесплатен влез. На 7. New Spark Jazz Orchestra, така се вика. Дали овој оркестар може да обстои подолг период вака или моментално за овој проект е само? Па може, пошто е све скапо, значи имаш пат, имаш престо, имаш храна, све тоа, и ја вртме некој донатор од Швајцарија. Универзитетот исто помага тука е вклучен. А понатега зависи од страста на музичарките. Сите оди сакат се, више, многу добри пријателки, ки се знаат цела година. И сите сакаме да продолжиме со ова, меѓутоа тоа најмногу зависи од нас. Не е секој што работите у парите. Се најде начин да се собереме. New Spark Jazz Orchestra, Žene Balkana u džezu, je projekat koji traje već drugu godinu. Prve godine smo bili u Crnoj Gori u Tivtu, a ove godine smo u Makedoniji. Gosti nas je Gosti Delčev univerzitet, koja su takođe i partnerska organizacija u projektu, a vodeći organizaciji Srbije, Udruženje građana Art Trust, čiji sam ja predsednik. Mi smo konkursom pozvali sve žene, muzičarke, profesionalke i kompozitorke iz Srbije, Crne Gore, Makedonije, Kosova i Bosne da se prijave na konkurs, da učestvuju u ovom projektu i ovo su žene koje su se prijavile i koje su izabrane da učestvuju. Ceo ovaj orkestar je učestvovao i u Crnoj Gori prošle godine u Tivtu. Ovo je nastavak u stvari dvogodišnjeg projekta.
to su žene koje su uglavnom nisu nikada svirale džez. Ideja jeste da afirmišemo žene u džezu, jer žena u džezu nema na Balkanu, jako ih je malo, i kroz ovaj projekat želimo da popularizujemo džez u muzici gde ima više žena, znači u klasičnoj, i jeste postavka ove instrumentacije dosta klasična, jer su žene došle iz te branše. Neke od njih su svirale ranije, neke ne. U ovom projektu je ideja da takođe afirmišemo i savremeno stvaralaštvo. Sva muzika koja se ovde uvežbava i svira i nastupa jeste naša autorska muzika. Sva muzika, svu muziku su pisale žene koje učestvuju u ovom projektu. Projekt otkje završi, koja je jedninata na orkestar od pozavrašuvanja na projektu? Pa, ovaj projekat je podržan od strane Balkanski fond za umetnost i kulturu, koje sprovodi Evropska fondacija za kulturu i Švajcarska agencija i Ministarstvo kulture Srbije. Znači, mi smo bili podržani novcem za ovaj projekat, zato je mogu da se održi 2 godine. Sad se projekat završava i mi se nadamo da ćemo dobiti sredstva da nastavimo dalje. Ovo sve jako dosta puno košta, jer su to učesnice iz 3 zemlje i treba to sve logistički podržati, ali se nadamo da ćemo moći da nastavimo i dalje. Hvala vam, puno uspeha. Hvala. Imam još jedno. Koliko iznesuva brojat na ženi koji učestvuvat u projektu? Kad smo raspisali konkurs, prijavilo se oko 50 žena i izabrali smo 13 u prvom krugu, i sad su nam se pridružile još 3 žene, tako da je otprilike negde 16-17 žena učestvuje u ovom orkestru tokom ove 2 godine. Tako, blagodaram.